Раздвиженост во Дојран. Едни на викенд рекреација, други пак во потрага на студија или апартмани за летување во наредниот период. Ваучерите Дома си е дома, од 15. јули ги исполни сместувачките капацитети во ова туристичко место. Само што завршија изборите, почнаа да се јавуваат луѓето. Секој ден, да ми кажем, по 100 души се јавуваат, барат смештај. Така да, јас си ги имам резервирано веќе до негде околу 20 август апартманите со ваучер. Бидејќи работам со ваучер. Сите се на ваучер? Па 90% се на ваучер. Се бара легло повеќе за престој и одмор покрај Доранското крајбрежје. Издавачите на соби тврда дека нивните капацитети се исполнети за месец август, најмногу од домашни туристи со ваучери. Нашите гости би се јавуваат постојано, не можеме да ги задоволиме капацитетите, така да мислиме дека ќе бидеме исполнети и сме исполнети до крајот на август, значи претежно со наши гости. Цела Македонија, значи првите гости, првиот ваучер што беше искористен во Вила Роза во нашиот капацитет, беа гости од Охрид. Така да и ние бевме задоволни што покажа интерес да го посетат нашето туристичко место. Раздвижено си покрај кеот на езерото. Плажите полни со туристи каде беше забележителна дистанца на лежалките. Посетителите велат дека Дојран има што да понуди, а дошле како со ваучери, така и на собствена дрежија. 6 дена сме веќе тука. И супер. Носиме маски, се чуваме. Со ваучер сте или? Не, не. Добро. Задоволува за нашите потреби. На викенд или? На викенд. На викенд. Често идам во Дојран. Убаво, приятно, приятно и за просетка и за туризам, мислам, добро, да. Градоначалникот на Дојран Ангов апелираше на почитување на мерките и протоколите за спречување на ширење на вирусот COVID-19 за сите што престојуваат во ова туристичко место. Затоа целотворени се повеќе простори за плажи за да се одржува физичка дистанца на посетителите. Самите отворени нови плажи даваат и поголема можност за држење на дистанца, така што се запазуваат сите мерки. Оваа прилика ја користам повторно да им посочам на посетителите да и за самите себе, но и за сите околу нив да внимаваат на протоколите и мерките и да имаме една безбедна туристичка сезона. Доранчани смета дека со ваучерите сезоната ќе трае и во септември, бидејќи добар дел од заинтересираните бараат сместување и во овој месец, што не беше случај изминатите години.